Магнет. Почитувани гледачи, добро вечер. Добро дојдовте во новото издание на емисијата Зум Анализа. Вечерашен мој гостин е Александар Георгиевски, човекот кој 9 години работел во противпожарната територијална единица Штип. За Штипјани, но и за пошироката јавност, познат како голем хуманитарец, кој што и во време на пандемија помага на многу семејства и враќа насмевки на многу лица на оние на кои што им е најпотребно. На почеток сакам да напоменам дека доколку не гледате во живо на социјалните мрежи, на социјалната мрежа Facebook, слободно можете да коментирате и да поставувате прашања на нашиот вечерашен гостин поврзани со нашите вечерашни теми. Александар, добро вечер и добрини дојде во нашата емисија. Добро вечер, добро ве најдов. Благодарност за поканата. Се надевам дека ќе имаме пријатен разговор. Така, уште на почетокот споменав, станува збор за голем хуманитарец, личност која што доста помага. Во тек е твојата акција во село Ерджелија на семејството на кое што им беше потребно, акција која што се уште е во тек, се работеше, но се уште има за работа. Па ева за почеток би те прашала, кои работи се завршени и уште што се останува да биде завршено овде? Па вака сега, тоа е малку еден посериозен проект кој, да бидам искрен, кога почнав и јас се плашив како ќе го завршам. Така, имаше доста... Да, имаше многу реакции од моите мајстори што сработуваат со мене во претходните проекти, ме советуваа, ми дадоа до знаење дека ова ќе биде многу сериозна работа и си сака многу посветеност и многу средства. Гледката кога ја видов, кога првпат влегов во таа куќа, едноставно ме, како да ви кажам, сам на себе си ветив дека ова ќе го почнам и како знам и како у мен ќе го завршам. Значи, куќата беше во катастрофална состојба. Синот на господја Виолета е врзан за кревет веќе 7 години. Сопругот на господја Виолета е со 2 мозочни удари. Значи, жената сама се бореше со тешки болести и живееше во страшни услови. Значи, страшни до сега. Сум бил на многу места, сум легол на многу места, но овдека ситуацијата беше алармантна. Исто преку Facebook ја видовте Да. Срце на Дланка, Алфа телевизија, не знам која од телевизиите, беше споделила и многу мои сограѓани, Штипјани, луѓе што ме знаат дека се бавам со оваа работа, ми препратија во чат. Вреди да идеш да дзирнеш што е со луѓето, како е со луѓето, дали ќе можеш да се вклучиш, да помогнеш било што. Отидов со мој пријател, ги посетив, однесов храна за 2-3 месеци, уште на првото моје одење во село Ерджелија. Што да ви кажам, тоа беше страшно. И јас се чудев како ли ова ќе го почнам, како ќе го завршам, но еве, поминаа 20 дена, 21, 22 дена. Повеќе од задоволен сум како се одвиваат работите таму. Многу работа, многу труд, но покрај себе имам тим што не се плашам. Така, што променивте таму? Што додадовте? Таму е веќе комплетно се променето. Значи, и од надвор и внатре. Во куќата луѓето нема веце, немаат кујна, немаат вода. Значи, внатрешниот дел од куќата немаше ни одвод, ни довод. Стари джамови по што фураа од сите страни. Керамидите протекуваа од озгора, стари даски, изгниени даски, испред куќата кал до колена, кога заврне дош, луѓето не можат ни да излезат, а камоли да нешто да се прави у тој двор. Се бетонираше надвор дворот, доведов, очистивме местото. Почнавме едно по едно и... Има ли уште многу работа? Па, има. 65% од работата е завршена, остануваа 35% што... Мислам дека за неполн месец ќе бидеме готови таму, но задоволен сум, презадоволен сум од тоа како се одвиваат работите таму. Дали имаше доволно донации и луѓе кои што донираат, фирми, компанија? Имаше, морам да потенцирам дека донации имаше од граѓани за материјал. Многу мои сограѓани Штипјани, поголемиот дел од донациите се од мои сограѓани Штипјани, мои лични пријатели. Морам да потенцирам дека таму е вклучена и Општина Свети Никола, начело со градоначалникот, кој од првиот ден до денес ми се стави на располагање за се. Трактори,
комуналното ми го пуштеше за, например, кога ние материал се збере много, да се очисти, да се ѓубрето однесе на депонија. Значи буквално човекот ми се стави на располагање за се што има песок ми фалеше у неколку наврати и ситен ваков онаков, значи на човекот му се секој пат кога му се јави ми излезе у сусрет и ми се стави на располагање, што е за мене што многу значи. Друго е кога стои таткото на градот позади тебе во еден вака сериозен проект, друго е кога си сам. Морам да упатам благодарност и до целиот мој тим, луѓето што се со мене, што секој пат, секаде се со мене, електричарот Лјупче, таткото и синот познати на Штипската јавност, Иле и Славе Доневи, за еден и пол ден, за два дена го средија, го санираа, кровот го наместија. Жената беше изјавила дека има и други потреби еве во врска со лекувањето на незиниот син. Да, тоа е дел од работата за кој ќе морам, која ќе реновирам куќа. Преку вас медиумите да се обрадам до институциите, еве до Жан Митрев, Систина, некои од овие посериозни посериозни болници да го преземе тоа дете. 7 години тоа дете е врзано за кревет. Што да ви кажам? Тука си сака сериозен захват, си сака сериозна или институција или болница. По мене, Жан Митрев или Систина е најсоодветно да го ова дете сгрижи, да го врати во живот, бидејќи ако биде оставено вака како што е сега, не верувам дека уште многу долго ќе оди. И ова би се одвивало хуманитарно со оглед на фактот дека жената е сега кога веќе сум почнал нешто, јас сакам да го завршам комплет. Значи за мене не беше овде прв приоритет куќето. Така. Тука се соочуваме со два-три проблема. Значи таткото е болен, детето врзано 7 години за кревет. Апелирав при првото мое влегување таму, го спомнав во видеото, го спомнав и Жан Митрев и Систина. До сега нема никаков одговор, нити сум контактиран од било кој, нити ми е спомнато дека некој ќе се впише за помош, но од кога ќе заврши ова се, ќе морам малку јавно да се обртам. Еве и сега се обраќам јавно и до Жан Митрев и до Систина и до сите чинители институции, кога ќе заврши ова, тоа дете мора да се сгрижи и да се лечи. Затоа што уваква состојба не верувам дека ќе оди долго. Алармантна е ситуацијата, детето е во тешка состојба. Моментално се сместени во селото во друга куќа, каде условите за живот не се баш сјајни, но со Господ напред се надевам дека за месец дена ќе имаат достоен дом за во кој ќе живеат. И повторно би потенцирал, го молам, ги молам институциите, го молам, еве, господинот Жан Митрев, некој од првите луѓе на Систина, јас лично не познавам никој, но еве и се обраќам јавно, кога ќе заврши ова се, малку да се поведе брига за тоа дете, затоа што 7 години е врзано за кревет и греота е во 21 век да се остави човек, да млад, посебно млад човек, он е под 30 години. Така. Со ваша беше и поткренатата акција за поранешната штипска професорка угледна личност пред половина година по социјалните мрежи, пратејќи ве, можевме да забележиме дека сте биле во незиниот стан, дека доста сте и помогнале на жената. Пред околу недела дена еве по социјалните мрежи приказната повторно излезе дека жената повторно се наоѓа во некоја лоша состојба. Дали еве вие како инволвиран во целата таа приказна имате контакт, ја видувате, ја сретнувате самата жена и можете да ни кажете после половина година откако вие и помогнавте лично, каква е нејзината состојба денеска? Една година помина откога јас во тој стан, точно вчера, на вчерашниот ден беше една година, така. Откога влегов јас во домот на жената, кога прв пат ја видов на улица. Значи тоа беше, како да ви кажам, случајна средба, јас пред Китго Маркет седев со мои пријатели, ја видов жената случајно, видов дека е во тешка состојба, се јави во брзата помош, се јави во болницата, жената беше одма сгрижена, се виде дека
не ѝ е пружена нега долго време. Значи беше во катастрофална состојба. Ја однесов во болницата каде болничарите, персоналот таму ја згрижи. Неколку рани имаше по нозите. Ги средија нозите, им ги очистија и ја однесов дома. Но кога влегов во незиниот дом, тоа беше страотна клетка. Што, како да ви кажам, дури и чудно ми е како може у 21 век човек да живее во такво место. Се гледаше дека жената е оставена сама на себе, дека никој не се грижи за неа. Се ангажирав, се посвети 30 дена на таа жена, која на времето била угледна професорка, била директорка на гимназијата, значи многу генерации школувала. Како да ви кажам, се згрозив. Еден месец од животот посветив таму со Бојана, со неколку луѓе од општина Штип, Маријан, Црвениот крст, се вклучија и институциите и по мој повик ми дојдоа на помош таму. Соработувавме, значи станот го очистивме, како јавноста беше секојдневно информирана за случајот. За 30 дена комплетно се очистивме. Средивме сметките што не беа платени. Наместивме чешми, казанчиња, нова ВЦ шолја, значи го комплетно очистивме станот. Не беше моја работа натаму да се мешам во нивните фамилиарни работи, затоа што таа жена има внуци, има роднини кои се, како да ви кажам, наследници на нејзиниот стан. Тие имаат подпишено дека ќе се грижат за неа. Нивна обврска е да се грижат за неа, а ако не се грижат, тука се дужни институциите да си реагираат. Јас не сум институција, не сум некој што може таму да реагира. Кога би ја реагирал, јас би знал, после јас знам како би реагирал. Но оставам тука институциите да си ја тераат работата и фамилијата, совеста на нивната фамилија. Пред некој ден жената пак ја видов. Ја видов пред Маркет Китго. Што да ви кажам? Истата ситуација како пред една година. Катастрофална состојба. Жената беше, како да ви кажам, како што е сретна пред една година, во исто ситуација беше и дали сега. Дали планирате еве сега на пример да преземете повторно некои активности со кои би помогнале повторно на истата? Да бидам искрен, не би сакал таму да се мешам веќе. Не би сакал. Јас сакам да ја помогнам на жената, но гледам дека тие што се задолжени да се грижат за жената, што треба да се грижат за неа, да не покажуваат интерес. Нивно право е, тие се фамилија, тие се, јас не сум никој ништо таму да се мешам. Јас моето таму го завршив. Помогнав, се вложив. 30 дена мојата мајка спремаше и доручек, и ручек, и ја посетував и од Сабајле, и од вечер. Секој ден им носев и храна, и купечка, и тоа што готвела мојата мајка. Значи, жената ја вратив комплетно во живот. На неа и треба човек со неа. Таа жена не е за оставање сама. Таа жена не е способна сама да се грижи за себе. Она има скршеница на десниот колк, мислам, на седми спрат, со оштетен вид, со неколку болести, значи она за да се симне, за да си купи леп, замислите сега стар човек 90 години со толку болести да треба да се симне, да се каче под шести спрат, пети спрат на кој живее. Какво е, многу пати во полицки час, еве и комшиите му ти знаат дека се грижав за неа, ме питаат, ми кажуваат луѓето, ме сретнат на улица и ми кажуваат, татце, вика ти отко замина, од таму истата приказна е. Повторно. Би ја искористил приликата да апелираш, дали до нејзиното семејство или институциите да се вземе? Јас би апелирал до институциите. Семејството, како семејство, ако беше, како да ви кажам, ако сакаше да е жената, да се грижи за жената, тоа ќе го сториш. Но, од кога јас излегов од таму, како што гледам, се е оставено на милости, не ви. Сакам да потенцирам и уште една работа за овдека. Да. Жената, например, сега, зимно време, уклучена и е термопечка која 30-40, со 2-3 месеци и не е исклучена од штек. Таа жена живее на 5-6 спрат. Замислете што може да се случи
Зато што таа жена не е свеста. Замислите што може да се случи, се грее на грејалица, на термопечка од големите, од старите, не си по 24 сата, тоа ќе не се исклучува никако. Замислите каква хаварија може да се случи, пошто го потенцирам ова за не дај Боже. Нашите институции секогаш реагираат кога ќе се случи нешто. Затоа апелирам овој случај да си го малку, да си го поработат, затоа што лесно е вие да дојдете кога ќе ве прашаат новинарите што се случува со жената, вие да ја одговорите, не пушта никој, жената не сака помош, жената не пушта. Јас кога прв пат отидов кај жената, кога не втор пат се извинувам, кога се вратив кај неа да го чистам станот, стоев 40 минути пред врата. Жената не слуша добро. Внатре е затворена во друга соба. 40 минути стоев пред врата додека да ми отвори за да влезам во станот. Јас не отидов, не тропнав еднаш два пати да си заминам одма, бев упорен, чекав. Како велат не пушта никој, не сака да разговара. Како мене ме пушташе 30 дена? Како Бојана ја пушташе 30 дена? Како Маријан, вработен дечко во собранието, кој исто така многу помогна таму, го пушташе секој ден? Детто да ја очисти, да ја донесе храна, да ја помогне. Додека бев мене таму, морам да се заблагодарам и тогашниот градоначалник Бочварски беше. Значи, Маријан вработен во собранието тоа време, со возило го пушти да се стави на располагање детето. Јас ако бев там 30 дена, тоа дете со мене беше таму 28 дена, се вклучи и помагаше во се исто така Бојана. Девојка која заслужува респект, бабата на Бојана и господја Милена биле другарки на времето и пријаеше разговорот со Бојана, жената, како да ви кажам, како да се роди одново. Од кога ние излегавме таму, средивме работа, очигледно е дека жената ја остави на милост и немилост. Очигледно е, значи, ако се некој грижи за неа, сигурно жената ќе биде, ако ништо друго, однесена еден пат до бањата, ќе биде однесена да и се очисти станот, да и се очисти. Очигледно е при прво видување со неа колку се грижат за неа и каква е грижата. Моја е да апелирам до институциите. Институциите тука треба да си ја сработат работата. Така, ваша завршена активност е и помошта, односно акцијата која што се спроведуваше во железничка на самохраната мајка со три деца. Што се таму вложивте, колку труд, колку напор, за колку време се среди целата незина куќа и каква се помош доби од вас? Таму се вложив многу. Таму добив повик исто така од социјалните мрежи ми препрати некој. Тогаш и не бевте задоволни од донациите од страна на поголемите? На поголемците и овде ги нема многу, но сакам да кажам, задоволен сум. Средната класа, неколку бизнисмени, например, сега имам бизнисмени од градот и помали од мене, што, например, овде помогна, но сакаа да останат, но те молам нема да... Не сакам да фигурирам, не сакам да... Ке дојде ден кога, еден ден и ќе морам некаде јавно да ги пофалам. Сега за сега, може би, не треба да говорам, така ми е потенцирано. Но во првиот проект кај на железничка што го спомнавте, средните фирми, средната класа, сиромавиот народ, многу повеќе се вклучи. Овој тим што го спомнав, Белешани, гипсерите, У првиот проект на железничка 15 до 20 дена доваѓаа секојдневно и работеа на куќата. Ми беа од голема помош. Морам да го спомнам и Гоце Илиевски, мој сограѓанин, Гоце Манджата, што го знаат сите мои сограѓани, Аце Мицотакис, еве електричарот Лјупче, кој ми беше и таму десна рака, Велешкава група, Иле и Славе Доневи, истите луѓе што го средија и таму кровот за неполни два дена. Фаланга Штип, исто морам да уплатам благодарност, кога се правеше кровот, таму ми пушти екипа од 10 млади момци, кои експресно подаваа керамидите и експресно го завршивме за два дена кровот.
Морам. Имате ли сега контакт со еве тоа семејство? Дали еве после вашата акција и она што се случуваше таму, сега животот ти е... Па нормално, нормално дека животот ти е сменен 100%. Значи во на железничка буквално све беше променето и беше поставено ново. Значи комплетната куќа беше реновирана буквално се. Улазни врати, врати, прозори внатрешни, троседи, телевизор, комода, ламинат, да. Ново ВЦ со комплет се опремено, надворешна ограда, многу, значи од надвор со стиропор, со изолација, со нов кров, значи комплетно се беше променето и направивме таму големо дело. Направивме големо дело за 33-4 дена успеавме да изградиме куќа со одвод, со довод, со комплет се завршена работа. Морам да ги пофалам моите соработници, хуманитарци, кои дел од нив се и големи мајстори, познати на штипската јавност. Морам да ги пофалам затоа што без нив јас сум никој и ништо. А покрај толку големи дела, активности хуманитарни пред се, имаше потреба и од отварање на хуманитарна организација. Мислам дека пред некоја скоро време почна да функционира. Еве, кажете ни точно колку време функционира, каква е таа организација, кој се може да донира, каде ќе се распределат парите понатаму. Мојата хуманитарна организација функционира неполни 10 дена. Затоа што се спремаше документација, требаше многу документи, заверки, веќе официјално е во Штип функционира. Како да ви кажам, има и девизна сметка, и денарска сметка, значи може да донираат и луѓе од страна, може да донираат и од овде. Парите ќе бидат, сите пари што ќе се обезбедуваат, ќе бидат наменети за социјално ранети категории. Значи на луѓе со тешки болести, со теве со овакви тешки животни судбини, ќе се потрудам на многу мои сограѓани да помогнам. Колку ќе, малку е тешно, мачко е, немам мир по цел ден, значи телефонот ми е преполн со пораки, дури и не можам да ги прочитам сите пораки што секојдневно ми стигнуваат. Многу сиромав народ има во нашата држава. Но како да ви кажам, што повеќе фирми се вклучуваат, што повеќе хумани граѓани се вклучуваат, толку на повеќе луѓе ќе се помогне. Јас сум јавен, транспарентен, кај мене се оди јавно. Значи не сум од тие хуманитарци што на луѓето, например, во една кутија ќе ставам макарони, шпагети и ќе одам, ќе се сликам. Како сум направил, кој знае што, јас одам, тоа што го ветам, тоа секој пат го реализирам. Секаде каде што сум почнал, сум реализирал 100% и така ќе продолжам. 100% ветено остварено мора да биде. Вие бевте човекот и кој што самоволно отиде на помош во Хрватска кога беа поплавите. Доста се пишуваше и тогаш по медиумите, јавноста. Како се одвиваше целата таа ситуација? Па да ви кажам право малку за тој потек. Сега кога помина некое време, мислам дека е моја грешка тоа. Зошто? Па, зошто? Тие работи не се прават така. Ние седевме во Чаршија, кога излезе на сите медиуми дека во Хрватска има потрес и дека потресите се продолжуваат и работа многу сериозна. Додека седев на кафе, јас пишев статус одма. Јас мислев, првично замислув институционално да се доброволци пријавите и да се оде групно. Напишав на својот Facebook профил, ако има доброволци, некој ако сака да оде, значи можеме да одеме одма со кола или да ни општина на пример Штип да ни пушти кола, тројца, четворица пожарникари што се вработени, еве јас како доброволец уште еден два да тргнеме 6-7 луѓе за да се ставиме на располагање таму на луѓето, затоа што паметиме дека и ние сме страдале од земјотрес. Сите соседни држави се вклучиле, ни помогнале. Тоа ми беше вашето. И тоа ме мене поведе. Преку институција организирано, преку јас самоволно тоа малку пак ќе потенцирам, тоа ми е грешка. Тргнав.
направив и стрес на фамилијата, си направив стрес и сам на себе, стигнав таму, ситуацијата таму беше хаотична. Како да ви кажам? А ден-два пред Нова година беше тоа. Отидов во пожарната, пожарната ме префрла во Црвен крст, Црвен крст ме префрла во ЦУК, ЦУК ме префрла кај во полиција. И од институција на институција никој фактички немаше кој да ме регистрира дека сум јас таму. Останав првата вечер во пожарната, каде ми се јавија многу наши новинари, се обртив. Имав проблем таму, пожарната беше разрушена и ме ставија во една просторија каде да бидам искрени, ако имаше некој сериозен потрес, можеше да се случи многу посериозна катастрофа за мене и за моите најблиски. Затоа што Нова година е поминав гледајќи во таванот да, и се плашејќи се да не се случи нешто. Неколку дена видов каква е таму ситуацијата. Стигаа шлепери кои се складираа во приватни магазини без никаква евиденција, како да ви кажам, премногу луѓе беа и не се знаеше кој команда. 6 институции на терен, не се знаеше кој што прави. Видов дека колку и да седам јас таму, дека од мене таму нема никаква, како да ви кажам, како физикалец, утовар на камионите, шлеперите, што стигува. Колку време бевте таму? 4 дена бев и одлучив да се вратам, затоа што видов дека стигаат доброволци од Загреб, стигаат доброволци од цела Србија, стигаат премногу донации од сите страни, но институциите беа, како да ви кажам, слабо организирани. Имаше поплави во Србија, имаше поплави на други места. Еве, например, најотговорно тврдам дека Србија беше 10 пати поорганизирана. Случих аварија. Овде, Боже ме, Европска унија, мислев дека се многу поорганизирани, многу, но сгрешив. Бидна што бидна тоа, се заврши за мене. Како што се заврши, се вратив жив и здрав, што е најбитно. Заоколе Хрватска, те тоа можам да кажам дека тоа е моја грешка. Не требаше на таков начин да заминам. Така, на почетокот еве во најавите споменав дека 9 години сте работеле во противпожарната територијална единица Штип. Доста сте вложиле и свој напор, труд во самата пожарна овде. Како лице од внатрешноста, еве ќе се изразам сега, може ли да ни кажете според вас каква е сегашната состојба на територијалната противпожарна единица Штип? Имаат ли пожарникарите се што им е потребно, вклучувајќи одела, плата? Па, да бидам искрен, пожарникарите се во катастрофална состојба, значи да бидеме искрени. Секој пожарникар што работи во таа институција знае што говорам. Значи, во таа институција си сака многу промени. Премногу. Значи, штипската јавност многу добро знае дека јас сум еден од луѓето кои јавно застана и се бореше за правата на пожарникарите против државата, против општина Штип. 2014-2015 година влегов во јавна војна со стариот градоначалник на општина Штип Илчо Захариев. Јас укажував на сите проблеми, на сите аномалии, никој не ме слушаше. Значи, потенцирав, давав, како да ви кажам, корисни совети што ќе користат на градот, што ќе користат на општината, се вложив максимално за таа институција. Проговорив јавно какви се проблемите, со што се соочуваме. Таму беше, како да ви кажам, сериозна институција од која граѓаните на општина Штип издвојуваат доста средства и треба да се влага во таа пожарна. Ти не замисливо 21 век територијалната противпожарна единица да нема корпа, да нема професионална опрема за пожари. Еве, пред месец дена градоначалникот Сашко Николов излезе дека е поделена униформа. Тоа не е униформа за гасење пожар, тоа е униформа, работна униформа, обична работна униформа, која палталонки, кондури, палто, кошула и
обичен за преку ден, не е тоа заштитна опрема за гашење пожар. Правата заштитна опрема што секој пожарникар по закон мора да ја прими на секој 2 години летна и зимна униформа, веќе 20 години пожарникарите не ја зимаат, што и следува по закон. Значи, ти кога влагаш у пожар, на тебе ти требаат професионални чизми, на тебе ти требаат професионални ракавици, на тебе ти треба професионална заштитна опрема, подкапа, шлемови, значи многу работи, кајиш. Што уште не? Најотговорно тврдам дека територијалната противпожарна единица во Штип нема добиено заштитна униформа која изследува по закон повеќе од 15 до 20 години. Се што има моментално во територијалната противпожарна единица како заштитна опрема за пожар е обезбедена од донации. Шкотите и англичаните ни вршеа обуки овде во Штип. Кога доваѓа, ни донесува заштитни униформи, чизми, такви работи што на нифи нивните прадедовци фактички там ги носеле, им стоат по магазини и ни ги дадоа. Значи, ние работиме со застарена опрема која е 20 години. Ме разбирате? Јас лично, кога пожарникар, кога ги облекував кондурите за на пожар, секој пат, после секој пожар, јас имав рани на нозите. Рани на нозите, буквално рани на нозите, после секој пожар. Улевате во секакви хаварии. Како заврши тогашниот спор со државата? Заврши у моја корист. Значи, јас ја тужев и државата и општината. Победив. Значи, се што јавно проговорив, на крај испадна така. Државата исплати оштета и на мене, и на сите останати пожарникари. Тоа време, например, кога Илчо Захариев водеше војна со пожарникарите, тогашната опозиција, Благој Бочварски и целиот негов тим околе него, ме шерува, ме објавува. За нив бев тоа време херој. Додека војна воде со Илчо Захариев. Падна Илчо Захариев од власт, дојде Благој Бочварски. Истиот тој Благој Бочварски кој ветуваше дека ќе го реши проблемот со пожарникарите. Што направи? Го продлабочи проблемот. Вредностниот бот на пожарникарите го намали. Фактички пожарникарите тоа што ги следуваше по закон, не го добија. Проблемот што настана, Благој Бочварски го продлабочи. Значи, мене не ми е јасно во каква држава ние живееме кога јавни функционери, правници во таа општина има, свесно го кршат законот и свесно општината ја доведуваат во огромни штети. 300-400 илјади евра пари се исплатени народни пари. 300-400 илјади евра народни пари се исплатени благодарение на нашите функционери, на нашите институции, затоа што не си ја работат. Може да замислите, во општина Штип има вработено правници, не знам колку се, 4 или колку се, правници, што се должни да го советуваат градоначалникот. Едниот градоначалник направил грешка, иде другиот градоначалник и тој ја прави истата грешка, ја повторува грешката. До каде е грешката сега со новиот градоначалник? Новиот градоначалник, да бидам искрен, овој сегашниот Сашко Николов, постапи добро према пожарникарите, постапи добро, разумно. Едноставно човекот прашал што е проблемот што се случува со тие пожарникари. Цело време сме по судови, цело време нешто се случува. При разговор со овој, со оној, на него му е само потенцирано и од синдикатот, и од сите луѓе што се упатени во тоа. Само почитувај го законот. Ништо друго не треба да направиш. Значи, си има систематизација за исплата на плата на пожарникарите, како треба да изгледа. Што ги следува по закон, дади, решен проблемот. Но, од друга страна, па, Сашко Николов, јас сум го гледам дека човекот е малку принципијален, си ја тера работата принципијално, но, еве, јас лично имам со него јавни преписки на и на социјалните мрежи, и му пишувам лично и на неговиот вибер. Во пожар... Така, еве, вие сега по социјалните мрежи, колку што можевме да следеме, доброволно се понудивте да работите како пожарникар, без да земате плата. Да, му се обратив преку архив еден пат. Не ми одговори. Му се обратив втор пат преку архивот. Се нудам на територијалната противпожарна единица во Штип. Додека се тие власт, додека тие раководат со градот, бесплатно да се ставам на располагање на граѓаните на општина Штип. Моментално во Штип има дефицит од 7-8 пожарникари.
Еве, јавно му упатувам апел. Пак, доколку бидам вратен во територијалната противпожарна единица, каде ги имам сите потребни сертификати и 9-годишно работно искуство, докажан пожарникар, кој се борал за правата на пожарникарите, кога било најтешко, кога никој не смееше да отвори уста, јас сум тој што се бораше за правата на тие пожарникари. Еве, јавно му упатувам порака, доколку бидам вратен во таа институција, мојата плата да биде пренасочена во хуманитарни цели. Не ми треба плата, не ми требаат никакви парични средства, нека докаже дека ова е едно општество за сите. Како што велеше кога во кампањата, јас ќе бидам градоначалник на сите. Тоа не го докажува на дело дека е градоначалник на сите. Зошто во оваа држава да имаат право, да имаат право да се вработуваат само партиски активисти на СДСМ? Зошто во оваа држава не сме сите еднакви? Зошто и другите да не имаат можност за вработување, да се јават на конкурс, било што? Во пожарната добив информација дека спремаат двајца луѓе да примаат, еден од тие е 56 годишен човек. Дигнав јас малку прашина околе тоа, еве, повлечено е. Они знаат дека јас нема да ги оставам на работи да примаат 56 годишен човек. Јас со сите медиуми ќе дојдам пред територијалната противпожарна единица и ќе го презентирам тоа. Не може човек што се борел за таа институција, што обезбедил 10 донации за таа институција, што по судови се борел машки, достоинствено, и победил, да не може да еден одговор, ако ништо друго, еве те, например, тука па морам да го пофалам, па Бочварски, па тој беше па коректен, бар ми одговори. Како така, дали ме замајал, дали не ме замајал, не е битно. Му се обратив преку архив, ми врати човекот. Сашко Николов покажува суета, покажува, како да кажено, инает води, но му пишав јавно и нему. Таков инает водеше и Илчо Закариев, многу добро знае како заврши. Му гарантирам дека не сум човек што се откажува. Ќе се борам. Ќе се борам и еден ден ќе се вратам таму. Кога? Тогаш јас таму ќе се вратам. Ама ќе се вратам достоинствено со образ, а не да се умилкувам и да бидам нечи партиски полтрон. Тоа никопат нема да се случи. Вие бевте пожарникар, па после некоја време бевте прераспределени како курир и во тоа време доброволно учествувавте во поплавите во Штип. Тоа е 2014 година кога бев прераспореден од пожарникар во курир. Илчо Закариев ме премести во општина Штип како курир, затоа што јас сум тој што ја пушти првата тужба против општината и државата, и со цел да бидам заплашен бев прераспореден. Работев 9 месеци, 10 месеци во општина Штип како курир, носев писма, се борев по судови. И во тој период надојде одбраната Калиманци и вода во општината и се беше поплавило ново село, беше ситуацијата беше алармантна. Униформата што ја имав дома ја облеков, 3-4 дена се ставив на располагање на моите колеги пожарникари, на граѓаните на општина Штип, на новоселци. Јас сум новоселско дете, израснат на Ридарска чешма, значи мојата баба и дедо, мајка, тетка се од Штипско новосело. Таму израснав како дете. Се вклучив 4 дена, денонокно, 24 сата, бев вклучен таму во таа хаварија што се случи на градот. Имавме неколку акции хуманитарни, јас за мене би ги нарекол хуманитарни, од куќите се вадеа води со пумпи, имаше неколку дрва под мостот на кај лоджите заглавени испод мостот, не спуштаа ноќно време со јажиња во таа надојдена вода, значи тоа беше, имаше таму граѓани најмалку 100 луѓе, 200 луѓе што гледаа што се работеше. На Штиприн јас сум многу добро познат како пожарникар, докажан пожарникар. Јас сум еден од тие што никој пат не се откажа и никој пат не застана на страната на институциите, на страната на, например, на... Јас сум алергичен на функционери, како да ви кажам. Кога видам дека некој се улизува на функционер, кога видам дека некој, како да ви кажам, за да дојде до некоја функција, за нешто да принесе, му се улизува на функционер, тоа е за мене нај... иритиречко нешто. Значи, секој пат сум бил контрашна и на функционери, и на градоначалници, и на командери што се ми биле доле. Значи, секој пат сум се борел за правата на работникот. Секој пат на прво место ми е бил сиромавиот народ. Постар човек, секој пат сум поштувал.
Тоа се моите, како да ви кажам, мојот животен пат, мојата баба така ме воспитала, мојата покојна баба. Јас сум многу гледано дете од моите, баба и дедо, тетка, мајка, галено дете, морам да си признаам. Малку и наетливо, но секојпат сум бил принципијален. Значи секојпат сум бил принципијален. Следејќи ги коментарите и еве прашања за сега немаме, меѓутоа имаме само позитивни коментари поврзани со вас. И времето толку ни дозволува. Еве јас за крај би те прашала кои се вашите следни активности кои што ги планирате за во иднина? Па да бидам искрен. Се надевам овде не завршуваат хуманитарните. Па да, сигурно нема да завршат. Јас имаме на многу голема желба, веќе кога се вклучив да работам хуманитарно. Имаме на замисла што се надевам дека еден ден ќе успеам да ја реализирам преку хуманитарната организација, сакам на пример преку луѓе што се, како да ви кажам, малку што се по мокни, по упатени, да се спојам со некоја на пример јака странска амбасада, да може да се обезбеди една донација за територијалната противпожарна единица, да и се обезбеди униформа заштитна која заслужуваат, да се реновира целата територијална противпожарна единица, да се обезбеди корпа, што е и текако битна за општина Штип. Еве, јавно упатувам еден апел до командирот на територијалната противпожарна единица, до горначалникот на општина Штип и му упатувам прашање до нив. Што ќе направат доколку се случи еден пожар на четврти спрат, на пети спрат, луѓето што живеат во зграда? Значи, пожарникарите не можат да реагираат од трети спрат нагоре. Не можат, невозможно е. Таа корпа е и текако потребна. Они ќе ја набават таа корпа, но кога ќе се случи некоја трагедија. За голема среќа, во општина Штип до сега се нема случајно пожар на висококатница. Еве, например, би го запрашил. Позади Джексон, големата зграда. Градинката кај полицијата. Еве, зградата на новата голема зграда на Роби. Има неколку висококатници, што правиме доколку се случи еден пожар на 9-ти кат, на 10-ти кат? Како ќе реагираат тие пожарникари? Како ќе интервенираат? Како ќе ги евакуираат луѓето? Значи тоа ти е исто како да играш фудбал без топка. Пожарникар во 21 век да нема корпа за спасување, за евакуација, за секаква заштита, тоа ти е број 1 што мора да го има секоја територијална противпожарна единица. Ние сме регионален центар, одиме на испомош на други градови. Само Штип и Штипско држиме 50.000, 55.000 граѓани. Може да замислите 21 век Штипската територијална противпожарна единица да нема корпа, тоа е незамисливо. Апелирам и до командирот и до градоначалникот на општина Штип, малку да си ја фатат работата посериозно, затоа што тоа е сериозна институција. Таа институција со години веќе се играат пинг-понг партиите. Партиски вработувања, партиски поставени шефови. Значи сегашниот шеф 20 години е во територијалната противпожарна единица, се шлепа преку партијата. Нема работ, нема еден ден работен стаж како пожарникар. Може да замислите тој команда и тој е одговорен во градот за безбедноста на граѓаните. Еден ден нема работен како пожарникар. Дојде неговата партија на која беше генерален секретар, го постави за командир. Падне од власт неговата партија во собрание, во некоја канцеларија, некој си инспектор. Целиот живот го поминуваат како партиски, би ги нарекол, слободно би нарекол, партиски полтрони. Јас не сакам така да функционирам, јас сакам за се у животот да се изборам честно, поштено и да стоам подалеку од тие партии. Тие партии направија омраза меѓу граѓаните да не сакаме еден со друг да не сакаме да се видиме. Значи тоа се сериозни институции кои си сакаат сериозна работа. Сериозен татко на градот и сериозен командир никопат не би дозволиле градот да биде без корпа. Неприфатливо е тоа. Значи секој што се разби, заштитна униформа, да нема пожарникарот заштитна униформа при пожар. Да работи со застарена опрема 20-25 години. Верувате ли дека шлемовите што ги носат пожарникарите се набавени донација од Шкотска, од Англија, кога доваѓаа при обуки, ги носеле нивните дедовци,
20, 25 години, 30 години стари шлемови. Денес во територијалната противпожарна единица е, уште функционира ФАПот од 63-та. Господ знае од која година е. Така. Јас реков за крај, меѓутоа еве пристигна едно прашање, вели прашајте го АЦ за споредба на животот во Македонија со животот во Швајцарија. Во различни аспекти, например, вработување, еднаквост на народот. Благодарам ми поздрав. Небо и земја таму. Значи, овдека 99,9 вработувањата одат партиски. Значи, 99,9. Еве, гледате, јавно, јавно се борам за вработување. Јас сум жесто критичар на власт. То јавно го говорам секаде и оваа власт заслужила да биде, да ја критикувам. Затоа што работат против интересите на граѓаните на Република Македонија, работат против својот народ. Јас го тоа потенцирам, јас не се плашам тоа да го потенцирам во Швајцарија. Никој пат нема да биде човек. Значи, не знаат кој е председател, не знаат кој е име на политичка партија. Секој си гледа своја работа, секој си гледа таму, секој што влага на работа, влага со знаење, со труд, со дипломи. Овдека влегуваат на работа сите тие што добро се улизуваат. Кој е подобар? Кој подобро се улизува, тој добива подобра функција и е 9-те моментално, последните 3-4 години, јас не видов едно вработување. Едно вработување не видов да не е партиски. Еве имаме одговор. Без партија се стига само на автобус и на аеродром. Ма веќе и на аеродром и на автобус не можеш да се стигне. Значи, работата е, како да ви кажам, алармантна. Гледам сите држави одат напред, ние тонеме. Тонеме. Еве, јас лично, Сашко Николов ми се допаѓа 5 пати повеќе од Благо Бочварски како работи за интересите на граѓаните на општина Штип. Исто морам да го пофалам и новиот директор на ЈПСР, Здравко Коцев. Што некој не го критикува Здравко Коцев? Зошто некој не го критикува Здравко Коцев? За 10 дена изработи повеќе од целата гарнитура на Благо Бочварски што беше 3 години на власт. Тоа е факт. Тоа никој не може. Е, сега има некој што смеат да го кажат тоа, некој мора да си прекидат, а знаат дека тоа е истината. Значи, еве, сами гледате низ градот, 15 дена од кој е директор Здравко Коцев на градот, свет на градот, на секоја улица по 5 вработени. Лично тој до вработените стои, ги гони, треба, вие за тоа сте платени, платени сте од граѓаните, треба да си работите својата работа. Најотговорно тврдам дека Здравко Коцев у овие 15 дена изработи повеќе од целиот тим на Благој Барчварски кој беше 3 години на власт, кој буквално ништо не изработи. Ветено неостварено. Ветено неостварено. Се напика партиските ботови по институциите, ги напика, значи, добро, ги наполнија градинките, затвори, институции, собранието. Морам да потенцирам дека ветува дека администрацијата е преполна, дека таму ВМРО ДПМН е наполниле партиски активисти, дека било преполно, дека тие од кои ќе дојделе на власт, дека тоа се ќе очистеле, дека немало веќе да има партиски, дојдоа тие на власт, од кој дојдоа на власт, напикаа у собрание още 30-40 луѓе ново вработени. А кои ги плакат тие луѓе? Ги плакат граѓаните на општина Штип. Еве уште едно прашање. Вели АЦ, нека каже кои три професии моментално се најплатени во Македонија и зошто е тоа така? Најплатена професија во Македонија е да си политичар. Или лопов. Тоа е за мене едно исто. Или политичар, бави се со политика ако сакаш да станеш екстра богат. Гледаме, улеваат во политиката, пред да влезат во политика, никој ништо влезе во политика за 4 години, за 5 години, згради никнат по градот, возат коли од 100.000 евра. У нормална држава, у нормална, како да ви кажам, каде што функционираат законите, тоа за 2 дена државата го спречува. Така. Ако нема повеќе прашања, гледам дека нема и времето толку ни дозволува. Јас овде ќе ти се заблагодарам за вечерашното гостување во нашата емисија. Ми беше мило да разговараме и еве јавноста да ја запознаеме со теми кои што стоја и кои што ќе сакам да кажам дека не се толку изнесени во јавноста. Уште еднаш ти благодарам за гостувањето. Ви благодарам и на вас на поканата. Се надевам дека бевме интересни на гледачите. Така. Можам само да уште еднаш да ви се благодарам и
ќе да, посакам многу среќа понатаму во хуманитарни акции, во се она што планираш да го работиш и да го правиш. Почитувани гледачи, јас и вам ви благодарам за одвоеното време и за вниманието. Останете во добро расположение на каналот на Mnet Телевизија. Довидување!